Добро вечер на сите. Ми представува особено задоволство што вечерва во рамки на програмата на Центарот Јадро насловен разговори со уметници или дијалози. Ја имаме Елпида Хаџивасилева, моја драга пријателка и соработничка на долг низ години. Првото наше професионално запознавање беше, како велат, огнено крштевање 2013 година, кога Елпида беше избрана за национален представник на престижното Венециско биенале со проектот Силентиопатологија. Од тогаш редовно комуницираме и соработката оди на особено високо ниво. Морам да изразам жалење што немаме многу често можност да го гледаме во живо прогресот на творештвото на Елпида Хаџивасилева, кој што е навистина со рапидни чекори, да речам, се шири. Ми представува задоволство што вечерва ќе го чуеме нејзиниот поглед на нејзиното творештво, значи како таа гледа на својот развој, како таа гледа на своите проекти, на своите концепти, на своите интереси, на она што е суштествена клетка на нејзиното творештво, како таа ги третира прашањата кои што се доста често провокативни во нејзините проекти за користење на нетрадиционални материјали во нејзините уметнички инсталации, кои многу често се поврзани и со самиот простор и со сајт специфични инсталации. Тоа е еден контраст на естетска убавина, која што навистина фрапира со својата визуелност, но од друга страна, кога ќе влеземе во самите инсталации, кога ќе се соочиме со природата на материјалите кои што ги користи Елпида, почнуваат да ни навираат прашања од друга провениенција, прашања поврзани со екологија, со етика, со морал, со на некој начин можеби рециклирање, односно правење на нова убавина од нешто што се смета за отпад. Така да доста интересни и провокативни концепти разработува Хаџивасилева во своите проекти и навистина ќе биде интересно да го слушнеме нејзиниот пристап кон сето тоа. А во вториот дел од разговорот ќе направиме дискусија со неколку прашања кои што ќе ги поставам до нејзе и кои што се надевам ќе одговорат на голем дел од оние дискурси кои што ги преокупираат и гледачите, претпоставувам. Елпи, повели. Благодарам, Ана. Драго ми е за поканата, ти благодарам многу и на Јадро, и да не одговарачувам, ќе почнам со share screen. Okay. Значи, овака, ќе почнам со еден мој доста ран проект во простор, кој што е една огромна инсталација, што јас ја изработив со инженери, архитекти, Ambush во New Forest. Како што гледате, тоа беше во 2000 година, значи еден прв од моите проекти во простор, како просторна инсталација. Мојот интерес за просторот, особено да скриениот простор на кој што ние не обраќаме внимание, тоа е фасцинација со љубопитност на тој простор и простор што се дешава точно на 2 метри под земја. Една од моите фасцинации во целата моја кариера, во главном, дали е тој простор, скриен простор во природата или скриен простор во организмот, во телото, е дел на сите мои креации, уствари. Значи, овој друг проект, Recurring Undulation, во 2011 година, е исто еден цртеж кој
kako tapiserija, napravljeni se individualni pločki, metalni pločki koji što koristam ribna koža, kada što samo to srce, zvukot na srce to je montiran i napravljen kako crtež na zidot, koji što izgleda kako tapiserija, a u suštnosti koga će se približiti ima miris na sami materijal, znači toga se doznava da to je materijal ne je samo jaglen kako crtež, nego je u stvari prava ribna koža. Ovi surovi materijali moja fascinacija su to što koristam materijali koji što nema vrednost vo naša ta egzistencija, na primjer materijali koji što se otpadok od ishrana ili otpadok od recikliranje, što ja jednostavno sakam so način na koristenje novih materijali, da kompletno go promenam vizuelni del na toj materijal i zašto ti materijali se koriste kako otpad, koji što materijali se perfektno, mislim, može da se koristiti u ishrana, ali nije kako luđe postanujeme toliko obsesivni su naša ta ishrana i koji se delovi od naše ishrana podobri za zdrava ishrana, što to u stvari ovuzmožilo jedan ogroman del na recikliranje ili na otpadok, na otvaranje na tije materijali. Isto to je jedno od mojih fascinaciji za povičko delate što ću vi pokažem večerva. Del od ove koži se momentalno u Vatikan kolekcijata, ti ima toku 100 koži, 100 pločki, koji što be prošle godine izloženi za 50 je rodendan, da go narečem, na obstojuvanje na muzeju, odnosno vremena umetnost u Vatikan. I beše jedna prekrasna izložba i momentalno objavio cel katalog knjiga za kolekcijata na muzeji na sovremena umetnost. Baš prošlata nedela beše objavljena ta knjiga. Ako neko je zainteresiran na mojoj Facebook i socijalna mreža, može da se najde link za knjigata, što ja bi ja preporačila, dosta fascinantna. Ana spomna naša to prvo sorobotka u Venecija, 2013. godina, kada što ja si je predstavila v Makedonija, so delo silentiopatologija, znači tifka patologija, v koja ta neka moja obsesija so bolesti i kako bolesti te go napađate organizmu, ti vi bolestite v prirodata. Pokasno ću vi pokažem nekoliko dela so drvje što ga rabotam. Jedan, kako da narečem, thread što konstantno se dviži kroz mojite dela. Silentiopatologija beše napravljena v 4 različnih zemlji, sozdadena v 4 različnih zemlji. Svilata beše tkajena v Bugarija, metalната konstrukcija v Makedonija, kožuljcите od Bugarija be tkajeni i praveni v Makedonija, guvcite od Holandija prestigna v Anglija, kada što nije gi prezervirahme, napravljeni kako tapiserija. Celi proces na ovo delo beše dosta interesanten, nekoj 6 meseci se obratuvaše v različni prostori, komunikacija sa različni luđe. U suština instalacije ta jedno patuvanje, jedno moje patuvanje kroz prostor, dočaran kroz temnina na bolestava, ako sakate da kažem taka. Napravljeni su materijali koji što nema vrednost, svileni kožuljci koji što se treta klasa na kožuljci, crnata svila je napravljena od samite kožuljci koji što se rejektirani za upotrebu na svila, a guvčanite koži se od produkcije na hrana, koji što datata na samata prehrana je pominata, u stvari ti se ušte
dovoljno korisni da može da se hranat, ali pošto ima data, ne smije da se davat na životno da se hrani. Celo to delo je napravljeno kako da se gleda kroz prostorod, ali u stvari ne možete da stignete do kraja na deloto, morate da patuvate kroz deloto da bi stignale do sami od izlez. Ima jedan vles, jedan izlez. Patovanje to se dvižite v isti pravec, so gluvcite, znači sve se dviži v jedna pateka. Gluvcite beja samo kožata na gluvcite, ali čerupot na glavata, što beše u stvari prazen, so prazni oči. Beše malko jezivo za uđito, ali sve beše napravljeno da bide ona pogled kroz dupka, na primjer, kako može da se gleda kroz jedna uveden pravec, na ta fascinacija moja. V sredina na delotu imaše i životen del, na primjer imaše 4 mali gluvčinja koji što beja pozajmeni od Pet Shop, 2 maški, 2 ženski, koji samo beja prisutni na otvaranju na izložbata, na prvata nedela, posle toga gi vratifme nazad. I krajot na deloto. Isto to, samo to delo beše napravljeno so konstrukcija, što je tvrda konstrukcija nadvorešna, znači ne može da se probije vnatežno, a utrobata na samo to delo beše dosta meka, so meki materijali, so životni neki del na toj materijal. Isto beše sve crno-belo, znači jedna poraka, što ja se nadavam deka uspejavme da je dočarame. Ova prezentacija mi ovozmoži zapoznavanje so kurator na Muzej na sovremena umetnost na Vatikan, koja što me pokrani u 2015. godina da prisustvujem i da na pesti šestoto, izvinite, bienale. I mi beše dana jedna tema da se obrazloži v početku kod zbor stana telo. Beše izbrana kako tema. In jaz ja odbrav ova ogromno remek delo od Van Eyck, koje što je poznato kako Adoration of the Mystic Lamb. Kada što centar na ova delo je dosta važno za moja prezentacija, instalacija, kada što jagneto je sacrificial na jagneto i krvta odi nazad u bunar. Znači sve što se dešava u centar pažnja povtorno se vraća u zemljata nazad. Znači jedan ciklus na stvaranje, na rađenje. A isto ova delo ima, kako što gledate, 4 različni luđe što sedat na različni krajevi. I to ja pokušao da go dočaram so obrebotkana materijali koji su povtorno rejektirani materijali, što nema vrednost na marketu. V ovoj smislu upotreba na svinska maramica, vi pokažem izrebotkana delo, to je neki 8 meseci rabota, na 2 ogromne instalaciji, na Haruspex i Fragility, koji što ću go pokažemo za kratko vreme. To beše jedna golema produkcija, znači 24 sata na den skoro se obrabotуваše deloto, jagneški creva koji što beja čisteni, račno čisteni, pleteni v pletenki, sušeni, prezervirani i sami od projekt v instalacijata v arsenale, kada što šator na sobje, ako go nareče nekako šator na sobje, znači jedan prostor, beše napravljen od svinska maramica, svinjata je rejektirana v mnogo religiji kako životno, a svinjata je najsličen organizam na čovjeku, znači zborujem za vnatešnjite organi na čovjeku. Tako da pravi jedna kako da go narečem, kako paralela između nas i između Gospod kako figura v religija, svinjata kako životno i čovjek kako suštestvo.
Цевата како претенка има дволичност, значи има да се состават во средина или да се одвојат, значи распаѓање или составување. И цело дело има еден центар кај што сите црева поминуваат кроз централниот дел на делото, што беше направено од кравен стомак, што се вика омасен, третиот стомак на кравата, кој што исто преку моите проучување дознав дека во месарските организации уствари е отврено како отпадок и се вика Библија. Се вика Библија затоа што им направено од танки како листови и секој лист има функција да ја обработи храната на кравата, значи претворен во еден главен орган кој што е невозможно да се чисти. Значи, ова дело ни требаше некои 4 месеци само да се очисти, да се презервира како материјал, направено од некои 8 кравни стомаци, не е само еден кравен стомак. Како што спомнав, во исто време обработував друг проект за Брайтон, во Фабрика галерија. Во тоа време јас живеев во Брайтон и ова галерија ми беше доста позната како простор и сакав да направам едно огромно дело како процес на еден процес на движење. Истражував клиничка смрт. Клиничка смрт у тој смисол што луѓето умираат, а се враќаат назад. Значи, кога зборуваме за тој процес на привремена смрт, каде што повеќе луѓе кажуваат дека пратат некое светло, значи јако светло кое што е невозможно да се дохвати тоа светло. И со овој проект сакав да биде тоа толку елегантно, толку чувствително како материјал. Овој материјал, што ние го знаеме како марамица, свинска марамица, уствари многу витален материјал за организмот, за обстојување на организмот. Значи, секоја ова вена кроз која проминува крвта, ги пречистува органите, ги пречистува јетрата. Значи, без овој материјал не може да се преживее, а исто и ние го имаме у нашите организми. И мене тоа ми беше толку интересен како материјал, затоа што сакав едноставно посетителот да биде вклучен во еден централен простор, каде што тоа е еден организам кој што како заштитна маса го заштитува не само просторот, неко и самиот човек внатре во просторот. Материјалот е многу лесен, значи има движење, значи со самото движење на човекот, материјалот исто има движење, има звук, и кога ќе се завртите позади вас, значи влевате од источната страна на црквата, кога ќе се завртите према задниот дел на вашето патување, се гледа тоа светло, значи светлина која што пробива кроз материјалот, каде што јас сакав да го дочарам. Во исто тој скриен простор што ја цело време го истражувам на некој начин, значи простор кој што во нашиот организам, например, ние зборуваме за здрава храна, здраво живење, здрави, што е здраво. Јас работев во Нотингам, например, со Универзитетот Нотингам, Лондон и Универзитетот од Источна Англија, каде што со специјалисти, медицински специјалисти, истражувачи работе, имав цела година присуствував на различни оперативни, функционални, лапароскопски, колоноскопски, и ова дело, Carapace of Beauty 2, е направено за Пусел музеј, каде што они го купија у суштина. Целото моје истражување беше соработка со пациенти кои што имаат или канцеросни клетки на дебелото црево или канцеросни клетки во стомакот и како со здрава исхрана тоа може да се регулира и да се живее со тој
so toj kletki na rak, u stvari, ne kancerozni. I kako što gledate, ova delo je, na primjer, napravljeno od kraven stomak, probijeno kroz sredina so crevo, koje što je laparoskopsko crevo, obvitkano so jagneško crevo, i ima jedan domašen element, na primjer drveni elementi, pošto jazgi kooperiraju sa cijelo to delo, znači ima jedan balans na to delo, i to je balans koji što je momentalan balans, znači može da se prevrati u bilo koje vreme, znači može da bude ili pozitivno ili negativno, znači sve to što oni go preučuva za dobra ishrana, bakteriji, jednostavno beše dosta interesno. Ja rabotev su 5 pacijenti, kada što napravivme jedan dokumentarec, v koji dokumentarec jaz gi intervjuirah 5 pacijenti. Svi ti ima različni vrsti na rak, nekoj vid na rak, i povečko od njih beja stalen, bolest beše stalna, znači ne može da se uspori, ali ne može da se stopira, ali može da se uspori. I oni bili u stvari jedan del na istraživački projekt koji što работе со drugi pacijenti, koji što gi uče i studira kako su dobra hrana može da se regulira sekoja bolest. Zvučната instalacija беше поставена во овој Redemption of Self, кравен стомак, кај што имаше звучник на 5 конверзации измеѓу 5 пациенти, каде сите тие зборови што ние се срамиме да ги употребуваме, беа комбинирани и поставени во една звучна инсталација. Ова звучната инсталација може да се чуе на мојата веб страна ако некој го интересира. Od desната strana jagneški crva povtorno so drug kraven stomak. Ova je isto delo od istata izložba koje što se vikaše Making Beauty, pravenje ubavina na makedonski. Ova je eksponirana ubavina, isto inspirirana od laparoskopski testovi, kada što jagneški od stomak u ovoj slučaj sušen na vozduh, znači naduvan, kompletno je prazen, i svetliната koja pominува kroz stomakot gi pokazala site vnatrašnji veni. Stomakot je prevrten naopački, znači vnatрешноста na stomakot je nije gledame, a nadvorešноста na stomakot je vnatre. Ima jedna interesna struktura kako tekstilna struktura što je dosta ovaka rapava, znači ima isto funkcija senzitivna funkcija, znači ta struktura kako velvet dava signali na mozokot i naš mozok reagira na bakteriji, znači svi tije vlakna što se vo vnatrašnji od stomak davat funkcije na naš mozok. Ima jedna govorka tuka na anglijski is your brain talking to your head or is talking to your stomach or your stomach is talking to your brain. Znači da li vaši mozog zbojува su vaši od stomak ili stomak od su mozog, znači dokaženo дека стомакот у ствари зборува со нашиот мозок. Не мислиме прво, него стомакот праќа функции на нашиот мозок. Ова се малку други проекти, стални поставки, каде што исто мојот интерес во бактерии што уништуваат природата. Во овој случај бестово дрво, кое што 420 години старо, беше нападнато од, се вика Dutch elm disease, значи холандски бест бактерија. Тоа е една булба која што се убедува у самата кора на дрвото и обично почиње од озгора, од горниот дел на дрвото и полека го уништува дрвото од озгора надоле. Значи ги суши корењата со бактеријална функција
и додека се дознае дека дрвото има бактерија, веќе крајна фаза, а некогаш што е многу тешко да се дознае, затоа што лисијата кажува на листовите и испитувачите обично ги дознаваат овие јако касно. Во овој смисол, ова дрво е доста познато дрво, беше најголемото дрво во свет, најголемиот англиски брест во светот, 420 години во Престон парк, тоа се две близнаци, две дрва посадни во исто време, каде што вториот близнак се уште живее, а јас овој близнак го претворив во споменик, го презервиравме, 2 години работевме на него со волонтери и беше префрлено на различна локација за обработка на делото, каде што се направи да биде стабилно за повторно да стои. Од левата страна се гледат каде што јас морав да поставам метална конструкција во внатрешниот дел на дрвото, значи моравме да направиме како удубини и да го направиме стабилно, а на крајниот дел на поставката внатрешниот дел е позлатено, а надворешниот дел е облиено со улје, црно улје, да го заштити од временски прогнози. Поставено е на самото подножје, каде што е растено само некој метар и пол внатре, за да може да се види која е величината на самиот принт на дрвото. Значи, тој има 3 метра и 20 диаметар, а овој делот што беше само обработен, кој што е 6 метри висок. Брайтон има една голема колекција на брестови и една голема, како да кажам, задолжителност за одржавање на тие брестови како функција. Ова сега што ви го покажувам е цртеж и дел од корубите што јас ги заштедив, кои што ги користевме за донации, пошто ние моравме да најдеме финансии за да се обработи проектот. Значи, овие делови се продават и се уште се продават и секоја продажба на овие делови и на цртежот одат во буџет за континуирана презервација на дрвото, пошто мојата работа не е завршена, мора константно да се презервира и обновува од надворешниот и внатрешниот дел за да може да опстане. I can't share anymore, Anna. No, I can't. Ова е еден друг проект, да ви покажам само како примери. Инсталација во University of Nottingham, Универзитет на Нотингам, Eurydice Prevails, кој што работев исто со студенти, волонтери. Самиот цртеж, овие се 6 метри високи дрва, превртени наопачки, значи што гледаме се корењата на дрвата, и дизајнот се позитивен и негативен дизајн од самите галерии што таа буба ги прави, кои што ствари има доста естетска убавина, суштина е доста штетна за дрвото. Ова е во самиот двор, ова дело е направено во 2019 година и се уште е таму и се надам дека ќе биде таму за многу години. Ова е друго исто дело во Kilmadini Tree, се вика Kilmadini Tree, во Kilmadini House во Глазго. Една од куќите позната по calico printing. Calico printing е штампа на материјал, и дел од овој дизајн што јас го користев за дрвото се уште постои во музејот во Кирк. Тоа е како индиска штампа, значи
kontinuirano se postavlja na materijalu i pokušаме да направим како една трака што го обвиткува дрвото, значи заштитува. Зошто користам злато? Злато обично користам затоа што сакам едноставно да му дадам некоја вредност на овие материјали, на овие дрва, затоа што дрвата се доста важни за нашата екзистенција во природата, ја прочистуваат природата и без нив ние не би можеле да живееме, суштина, али интересно е колку луѓето уопште него ни пазат, ни запазуваат и се надевам дека некоја мала порука можда ќе стигне до некој дел на луѓе. Ова е исто еден огромен проект, некои 35 дрва пронајдени на во самиот Мотисфонд. И овој круг од живи дрва беа позлатени динамично, значи кругот, во внатрешниот дел на кругот беа поставени 5 дрва наопачки, превратени со корењата напред. Самиот дизајн доаѓа од Мотисфонд куќата, кој што има едно од најпознатите дела на Висла дизајн, кај што ние со разни луѓе земавме детали од тој дизајн и направивме наш дизајн, значи наши патенти, како да ги наречам. Превратените дрва беа позлатени со чисто злато, а живите дрва беа позлатени со вештачко злато. Значи, функцијата на пораката е таа да превратените дрва се многу побитни од живите дрва и би требало да заштитиме природата. Беше добар проект затоа што доста луѓе помага и со тоа имаше доста конверзации, доста ивентс, каде што посетителите и други луѓе што доаѓа како еден едукативен центар. И овој простор сега моментално се користи секојдневно за презентации, за театар, а пред тоа беше комплетно деградиран како простор, мислам дека е прекрасен простор. Ова е како идеја да видите која е тоа величина на овие дрва, тие се од 6 до 8 метра високи, значи еден огромен зафат. Сето е привремено, значи овие дрва се моментално не се вака поставени, се легнати повторно и поставени на друга локација во самиот Мотисфонд, каде што луѓето ги уживаат како простор за седење, за пикник, за рекреација и така натаму. Овие помали дизајни ги работам како макети за големи проекти. И овие мали дизајни се тие што ми прават фактички, што се продаваат и со кои што ја имам екзистенција од негови големите проекти. Ова се вика Храни ме те молам, каде што јас го бев престој во Ченгду, во Кина, во 3 месеци, и бев фасцинирана со сите дрва, има како систем за прехрана, значи сето беше вештачко, со тој начин што секој дрво можеше вештачки како, фактички кога си болен, имаш систем на рака, дрвата има исто така систем кој што ги хранеше со кесе храна, како на дрип, тик-тик, полека ги хранеше секојдневно и без тоа не може да екзистира. Тоа беше доста интересно и други проекти што ги работев таму, фасцинирана со бојата на исхраната, како се наполнето со хемикали, со различни колоранти, значи што е подекоративно, повеќе се продава, што е подекоративно, мислим дека е повкусно, што не е точно, што е подекоративно, значи има повеќе хемикали, повеќе презервативи,
I to беше еден дел на ова е јагнешки стомак, наполнен со различна боја балони и балоните фактички вната ги оставивме у различни бои, така да тоа е бојата од самиот балон, пошто јагнешкиот стомак кога ќе се исуши е уствари semi-transparent. Овие се мали дела, сакав да ги покажам, што ги исто така ги обработувам паралелно со големите проекти. Ова се коски и клунови од птица, од левата страна, коски од зајак, од самата вилица, кои се исто позлатени со 23,5 каратно злато, коски од птица позлатени, што ние ги викаме среќка, да си среќен, као да направиш желба и тоа уште го правиме со моите сестри дома. И ова се некои нови дела кои што моментално ги работам, исто како модел за поголеми проекти или инсталации кои моментално ќе одат на изложба. И ова е еден огромен проект, можда еден од еден од моите најголеми проекти што сум го работила до денеска и уште не е завршен, веќе 7 години во креирање. Тука би сакала да го спомнам архитект Перо Бојков, со кого веќе се работува многу години. Почнавме заедно на венецијанскиот проект, силентиопатологија со Ана, исто продолживме со Haruspex, Making Beauty и CASP, кој е едно од нашите моментални проекти. Ова е огромен проект, 11 метри висок, со ширина на крилата од 10 метри и тој како една капија, дизајниран како капија. Значи, делото е направено од 6 дела, тотално 6 дела, овие се 4 долни дела, обвиткани се со... Тоа е метална конструкција, обвиткана со дабово дрво, надворешниот дел, секоја или канадски ред, канадско црвено дрво во внатрешниот дел. И суштината е иста, значи надворешниот дел е како протекција тврдо дрво, а внатрешниот дел е меко дрво, значи внатрешниот организам е мек и е црвено дрво, значи едноставно бојата на самото дрво е како една утроба на организмот. Идејата на овој проект е да тоа е како капија кроз која се поминува или е простор за медитација. Значи, има, мислам дека кажав 11 метра висок и 10 метра широк во горниот дел, а има диаметар од 5 метри во внатрешниот простор, значи кога е поставено. Се надевам дека кога ќе биде поставен, дека луѓето ќе го користат како еден медитативен центар. Има перфектно круг на горниот дел, каде што се гледа самото небо. И идејата е да горниот дел, ова е внатрешноста на самото дело, идејата е да овој горниот дел биде позлатен до некои 2,5 метра, каде што светлината кога ќе ја удари таа утроба, внатрешност на самото дело, едноставно биде осветлено од сонцето. Исто делото е дизајнирано да биде како инструмент, значи има 2 сантим до 2,5 сантима простор измеѓу секоја даска, има 50 сантима мртов простор, значи ваздухот кога поминува кроз делото, се надеваме, идејата е дека ќе има една звучна инсталација кога си во внатрешниот дел, и тој воздух што ќе помине. Ова е горниот дел на CASP, тоа се две како крила, исто е метална конструкција, обвиткана со дабова конструкција, и сега на ова дабова конструкција ќе се постават дабовите даски,
Делото je dosta komplicirano i potrebno je ogromna обработка. Значи имаме уште работа, ви се надам дека до крајот на годината ќе се заврши и дека следната година ќе се постави како стална поставка и дека ќе се успе после 7 години да се образложи цел проект, да се формира цел проект. Мислам дека е како дело, дека ќе има доста заинтересираност, пошто има многу делови на ова дело што може да се каже комплетно немогучи да се обработат, значи толку е комплицирано на некои елементи да затоа и беше потребно толку долго време да се обработи како дело. Па се надевам дека ќе се испрати до крајот на самата поставка. Тоа е толку е мојата презентација, Ана. Супер, баш интересна презентација која што упфати доста различен спектар на твои интереси и на дела кои што ги правиш за галериски простор или за простори каде ги поставуваш своите инсталации кои имаат своја приказна и своја позадина, или пак ваков тип на јавни монументи кои што имаат и некаква општествена одговорна функција, не само да имаат некаква концептуална позадина, туку и да имаат своја искористливост и употребливост, нели, покрај тоа што ќе бидат некаква естетска сензација за корисниците на ваквите јавни споменици. Но јас сега би преминала кон оној втор дел од нашиот вечерашен разговор во кој што можеме да допреме неколку прашања или неколку интересни дискурси кои што претпоставувам ги интересираат и гледачите. Ти во твоите дискусии тие работи сосема природно ги интерпретираше и ги метна нормално во елаборациите. Меѓутоа, да се осврнеме малку поконкретно и да ни ја кажеш причината од каде се почна. Од каде, мислам, ти си пред се доминантно си како скулптор, нели, едуцирана. 3D формата е нешто што го привлекува твоето внимание и секако пристапот кон ликовна обработка или естетска обработка на едно уметничко дело кое што треба да има некаква пластичност и поставеност во сам простор. Значи, не е нешто што е дводимензионално најчесто, иако видовме дека има и некакви си објекти кај кои што повеќе имаме двудимензионална представност, меѓутоа 3D формата е тоа што го привлекува твоето внимание. Она што е суштествено е дека за да ја постигнеш својата визуелна естетика, ти не користиш традиционални материјали. Од каде таа потреба да експериментираш и да бараш материјали кои што се несвојствени, кои што прво треба да истражуваш и во други дисциплини, бидејќи тоа не е нешто што ти претпоставувам уште од факултет си знаела да го обработуваш, дали станува збор за кожа, дали станува збор за мембрани, за внатрешни органи, за не знам, црева, тестиси, што и да е, нели, од органско потекло што го применуваш. Значи, од каде таа потреба да истражуваш и во други дисциплини и да применуваш таков тип на материјали? Тоа е едно доста комплицирано прашање. Од каде се почна? Од каде се почна, да, Бога ми, од каде се почна. Ја во мојата, кога бев студент, уствари, едно нешто што Григор Стефанов ме вмеша е конзервација на објекти и конзервација на згради, заштитени згради во Англија, кои што се под заштитени од, например, National Trust, English Heritage, каде што јас почнав да работам со него и со Skillington и со Clifton. И од тука мојот тој интерес за презервација на нешто што е старо, што треба да се задржи и
u suština nešto što je vredno, što nije nego, ako nego zaštiti me, znači nema da opstane. To mi ovozmoži jedan del znanje za kemikaliji, za obработка na specifični materijali, na delikatni materijali, ali kako što možeš da se vide, ja ne sam zainteresirana toliko v koži, nadvorešni koži v mojata izrabotka. Znači, dva pati samo imam koristila nadvorešni koži, to je lososud i gluščanete koži. Останатото се е внатрешна кожа, znači to se organi, ne se u stvari ni koži, nego se organski tkiva. I moj interes je pravanje nešto возможно što je nevozможno. Naprimjer, zaštituvanje na nešto što ne može da se zaštiti. I da li to uopšte može da se zaštiti? Da li to uopšte može da se obraboti? Ja isto imam se školovat kako taksidermist, znači imam da naučam kako da ga obrabotam celo to životno ptica, ali sekoj taksidermist mi kaže nemoj da работиш organi. Organite mora da bidat vo formaldehyde, znači mora da bidat vo kemikalije. Čim ti gi eksponiraš na vazduhu, to oni počinja da degradirati. Znači, to je moj neko interes, to je nevozmožno, jednostavno, moja cela kreacija, ovih 30 i nekog godini zanimavanje su materijali koji što se i materijali što nema vrednost, na primjer, vrednost mu je mnogo minimalna. Znači, to se odpadoci, ne kažem дека, na primjer, site tije koski što gi pozlatuvav se od Michelin zvezda restorani, znači visoka klasa restorani, koji što ja se jednostavno gi izemam sami od otpad i gi pretvaram u umetnički dela. I na neki način je to da se ne da se pokaže, nego da se napravi jedno pitanje. Se nadam дека посетителите što dođe da gi vidat mojite instalacije, skulpturi, dela, ba nešto malko će imat, ba neko je pitanje zašto to go rabotam, kako isto to дека će donesti neka poraka za naš opstanak za naše živenje, što pravime su naša priroda, zašto ne zaštituvаме повече nego što zaštituvаме i site tije momentalni prašenje što su mnogo aktuelni, što повече od nas ne obraća внимание na to. Така, значи, уствари, интересот за тоа како нешто да се заштити беше иницијалната каписла, нели? Како да се заштитат органите и како да се препарираат тие за да обстојат по долг временски период, нешто што многу истражувачи, нели, ги мачи, едноставно избегнуваат, предпоставувам, таа процедура и конзервација. Колку успеа во презервација на внатрешните органи? Како досега се покажале материјалите кои што ги имаш работано? Ако материјалот е оставен сам на себе, нема проблем уопште. Значи, човечкиот додир на тој материјал го уништува материјалот. Значи, и тоа е едно интересно истражување исто. Колку повечко нешто сакаш и колку повечко, например, да земеме животно во куќата, например, што повечко тоа животно ти го мазиш, тоа животно постанува фрагилно. Да. Зависно од тебе. Зависно од себе, да. Значи, сите тие материјали, што повечко ти ги малтретираш, ги
dodirnуваш, Допираш. опачки починя да се капат, да се уништуват сами од себе. Делата кои што се поставени да ги наречам, во заштитени кутии, стаклени кутии или кутии што се направени од перспект, например пластика, каде што ваздухот се помалку ги додирнува. На тие дела бојата не ми се менја. Ако е делото оставено надвор, на самиот воздух, кога зборувам надвор, тоа сите се внатрешни простори, самото дело едноставно остарува. Значи, како било која кожа, например, нашата кожа остарува, што исто е една фасцинација моја. Моментално сите сме фасцинирани со ботокси, со филери, не сакаме да бидеме стари. Така. Така и каицата, например, свинската мајамица остарува, пожолтува. Значи, што е постара, таа добива една окра боја, значи што е повеќе изложена на воздух, али не се уништува, трајна е. Значи, само се уништува со нашиот физички додир. Така, така. И тоа е едно интересно сознавање. Да, дефинитивно е повеќе слојно ова користење на нетрадиционални, да речам, материјали. Значи, без оглед што тргнуваш од оваа фасцинација за протекција и конзервација на ваквиот тип на нетрадиционални материјали, секако дека самиот медиум прераснува и во порака, како што сама кажа, нели, во согласност со тврдењето на Маклухан, дека медиумот е пораката. Се отвараат нормално нови полиња, нови сознанија, нови прашања. Свесна си предпоставувам дека голем дел од твоите дела баш заради ваквиот тип на медиум предизвикуваат шок. Дали тоа е дел од твојот концепт? Дали тоа дополнително те инспирираше да продолжиш во насока на истражување на ваквиот тип на материјали и создавање на што поголеми, да речам, просторни инсталации кои едноставно го впиваат, не само што го фасцинираат, нели, визуелно, туку посетителот станува дел од таа средина. Не можеш да сакал некел, не можеш да избегаш. Тоа не е една чаша или една скулптура во камерен простор која што, нели, ја заокружуваш, ја поминуваш и така натаму. Туку напротив, твоите инсталации го инкорпорираат човекот како дел од самата инсталација. Да. И покрај со визуелната естетика, нормално ги вклучуваш и некогаш звук, но многу важно мирисот како составен дел, нели, од доживувањето на твоите инсталации. Да. Сега, значи, тоа ми беше прашањето. Дали шокот кој го предизвикува твоите инсталации е намерен? Дали не намерен. Не беше намерен во почетокот, али се повеќе и повеќе е намерен, затоа што едноставно сакам да направам една, таа што веќе кажав неколку пати, една ментална реализација, дека ние уствари ја уништуваме природата и уништуваме се околу себе со таа наша како да се изразам на македонски, наша потреба за се повечко и повечко. Значи, сакаме свилени кошури, сакаме кожни работи, сакаме се добра храна, сакаме да се храниме здраво. А што е здраво? Значи, здрава исхрана е здраво се да се јаде. Значи, ако ние... Јас многу пати сум нападната од луѓе за заштита на животните, например. Така е, тоа и ми беше едно од прашањата. И тоа е едно трагично, за мене тоа е едно трагично, затоа што јас не ги убивам тие животни. Јас уствари го зимам отпадокот, што е виче отпадок, и тој отпадок го правам у нешто естетско, со таа некоја убавина што го претварам тој отпадок во, му давам едноставно различен естетски и различна перспектива на поглед и се надевам дека со тоа посетителите ќе отворат и друго мислење. Али
той сектор на заштита на животни isto pravi ogromen otpadok na materijali. Znači ima tuka jedna paralela, znači da, jaz ne som za ubivanje na životinje, ali ko više se njegi ubivame prasinja, kravi, jagnjenja, onda treba da jademe se od to prasi, jagne i krava, a ne da birame što je najdobriji del na tkivotu ili na organizmu. Znači, u staro vreme jadele i uši, i nos, i stopala, i oprški, sve. A svega povečku ti elementi se ili otpadok ili se upotrebovat za prehranu životinja. Što je sepak ok, zato što treba da se zaštiti to ideal. Znači, izvini, отидов малку подалеко од твоето прашање, али... Не, зашто и тоа е дел од нормално едно од прашањата кои што ќе ти ги поставав, затоа што свесни сме, нели, и кога го спремавме силентиопатологија и во 2013 година, добивме еден бран напади од тие асоциации за заштита на животните, па дури во реизведбата на силентиопатологија пред 2 или 3 години, која што ја направивме во мала станица во рамки на проектот Допирот, исто така предизвикавме неколку реакции, што од една страна апсолутно не е лошо, затоа што го поставува прашањето дека уметничките дела може да предизвикаат диалог и дека треба да предизвикуваат диалог. Природата на диалогот е сосема отворена, значи тие го поставуваат, нели, проблемот за етичката реупотреба на органски материјал како рециклажа. Тие тоа го споредуваат, нели, што доколку би ги употребувале, нели, луѓето кои што се починати во корист, во интерес на создавање на нова естетика или нова убавина. Отворени се дебатите, оправдувањата од твоја страна и нормално наша страна и како институции и како куратори се сосема адекватни и нивните прашања и проблематизирање се сосема легитимни. Но исто така го поставува на едно доста интересно рамниште и проблемот за токму оваа трансгресивност во уметноста, односно аспектот, повторно ќе се вратам на тенденциозниот аспект на шок, кој што доколку не е поставен на тој начин или доколку не е изведен на тоа ниво да не згране, не згади, не создаде некаква реакција во нас, дали е тоа револт, дали е воодушевување, нели, некаква реакција во нашиот организам се случува, чинам дека пораката не би била пренесена на исто ниво. Поставија дури прашања зашто не се користат вештачки кожи. Беше едно од прашањата со кожите од глувчињата, нели, кои што изгледаат толку невино, бидејќи се цели, зачувани се и главчињата. Зошто не се користени вештачки кожи, но одговорот беше, нели, дека тоа би било веќе не би биле верни и искрени во намерата која што ја имаме да ја пренесеме, односно во раката не би била искрена, туку би била на некој начин реинтерпретација на одредена иницијална идеја. Тоа е барем мојот пристап, не знам дали се согласуваш. Се согласувам комплетно, zato што ако се вештачки, onda treba da se pravат veštački materijali, to je više druga plastika, znači poviško zagaduvanje na prirodата, тука има други praćanja. A koga ги спомна веќе тие глувчини кожи, едно интересно истражување ја што го направи за тие глувчини кожи беше огромно сознавање дека тие беа растени, тоест одгледувани во огромни броеви за прехрана на змии и други, мислам... Да, влекачи во зоолошки градини. Така, во зоолошки градини.
И зоолошките градини кога гушецот после датата на производство и на исхрана, значи они едноставно Со рок на употреба. се за употреба. Во нормални циркумстанции змијата гушецот се дава жив на змијата и змијата јаде колку што се потребни толку глувци, така? Значи може на ден да јаде 6 глувци, а ние произведуваме, ги одгледуваме, ги убиваме у огромни бројки, за да има што повишку за производство, за да се прават пари, така? Ово е малку политички, али би требало да се каже, затоа што и кога таа дата, например, е помината, онда тој глушец само се отвела како отпадок и ние што правиме? Правиме загадување на природата. Значи имаме отпадоци кои што ги деградираме после тоа и ги отфрламе. Ако се вратиме на нормалниот процес, како тоа животно во самата природниот синџир на исхрана, така. Така, значи тоа би било најефикасна работа. Добро, тука се они го поставуваат нормално од асоциацији за заштита на животни и со сама е легитимно прашањето за хуманоста на зоолошките градини и за чувањето на животните, нели, во затворен простор кој што е нехуман, неадекватен и така натаму, значи, но токму и тој аспект е еден од аспектите кои ти го обработуваш, значи, за жал, да, со користење директно на материјали од таков органски отпад, меѓутоа само на тој начин, со една таква жестокост може да се одговори, нели, во концепцијскиот аспект на третман на ваков тип на прашања за екологија, за опстанок, за одржливост, за рециклирање и така натаму. Точно. Друго интересно прашање ми е дека во голем дел од твоите проекти всушност соработуваш со представници од други дисциплини и во процесот на истражување, но и во процесот на изведба. Колку е тоа едноставно, колку е сложено и колку ваквиот тип на проекти се всушност доста и скапи и бараат големи финансиски нели буџети кои што или каписли кои што ќе имаат одредена одржливост и финализација. Да. Да, тоа е доста комплицирано, али адекватно и потребно за моето продолжување на истражување. Значи, секоја таа колаборација со различни, како што ги нагласи, инженери, архитекти, луѓе од медицина, па чак и волонтери. Моментално работам со луѓе од градини кои што садат, обработуваат. Е доста потребно за инспирација на моите дела и, например, јас починjem со една идеја, а сета таа колаборација некогаш го менја сето дело. Значи, нивниот input, нивното знаење, всушност, да. Да, нивното знаење, нивното искуство е многу битно, у суштина. И тука се исто реализација на тие проекти кои што се доста скапи, што е потребно да се аплицира стално за некои фундации, некои грантови, кај што таа колаборација е доста потребна, за да можам да исто аплицирам на различни места за грантови, што возможува отварање на други некои врати, кои што се потребни исто за реализација на делото. Али за мене тоа е доста потребно и мислам дека е неопходно за секој нареден проект. И тоа е еден природен процес, значи јас тоа не го правам намерно, него зависи од проектот што го работам. Такви луѓе се ангажираат, специјалисти. Например, кога работев со Ватикан, го ангажирав професор Бен Квош, професор на Кингс Коледж, кој што едноставно проведе огромен дел со мене, временски дел со мене,
pošto jaz ne poznam Bibliota, ne sam religiozna i mi trebaše dosta ogromno ispitivanje baš na toj tekst, da možem da go shvatam to, da možem da go obebotam i so njegovo to znanje, so njegovo to iskustvo jednostavno uspehme na projektu. I nekogaš neki projekti možda i da ne se ostvare ako nemaš takve uđe, zato što nema da bidat dovoljno možda ideja nema da bude dovoljno dočarana, ne znam. Ne se sećam koga posvedan projekt sam go rabotala sama za sebe. Jednostavno, stalno imam neko i okolo sebe, da li se to uđe koji mi pomagajo v mojemu studio, asistenti od različnih sferi na interes i interesno. Mislim da je kaj po-interesno od nego da bidiš sama. Во секој случај, ја мислам дека тој пристап е видлив и во квалитетот на самите дела. Значи, се гледа таа повеќе слојност, се гледа таа слоевитост, мулти или трансдисциплинарност, едноставно знаењата од различни дисциплини инкорпорирани во едно уметничко дело кое што на различни нивоа ја пренесува токму пораката која што во даден случај сакаш да ја пренесеш. И уште едно прашање наметнува, нели, твојот ангажман и живење во Англија и секако, да речем, состојбите во Македонија. Како екзистираш? Ти нешто испомна низ твоите презентации дека со помош на тие мали визуелни конгломерации кои што некогаш наликуваат на скулптури, некогаш на објекти, со нивна продажба успеваш нешто да направиш. Колку успеваш да создадеш и вакви големи нарачки, монументални споменични објекти, колку е тоа добро и лесно, справедливо во Англија? Моментално, пошто работам на овој огромен проект КАСП, додека тој проект не го заврши, едноставно физички не можем да превземам уште еден таков проект, пошто е доста захтевен, не само физички, него и ментално, пошто има различни луѓе во соработка, константна финансиска проблематика, од кај да се најдат пари, пошто, како што знаеме, Англија после Брексит се поскапе комплетно, материјалите отидоа за некои 40% нагоре, али мислам дека се уште има повечко прилики тука за финансиски прилики, за овозможување на проекти. Arts Council of England е еден мој огромен поддржувач, значи цела моја кариера од почеток и до ден денеска ме спонзорираат, аплицираме на Arts Council за различни проекти, некогаш поголеми буџети, некогаш помали буџети, зависи од проектот. Исто почнав во последните 3 години, мислам, почнав со овие мали работи кои што се продаваат, некогаш полесно, некогаш потешко, и работам со неколку галерии. Јас немам представник како уметник, значи не сум поддржана од галерија, али работам со доста галерии кои што продаваат мои дела. Сега во четврток се отвара, се вика Treasure House Fair во Челси во Лондон. Тоа е една вака поголема фер, значи сајам на уметност, на модерна и контемпорари уметност, каде што 3 мои дела се на излагање, па се надевам дека сите 3 нема да се вратат дома. Значи, тоа е поддршката. Ако се продадат, онда цела година ми е за покриена. Ако не се продадат, онда идеме наново со друга изложба и така. Така да целовременски се нон-стоп се бара некои проекти, се обработува некој буџет, се бара нов буџет за нешто друго.
Значи нема мирување, постојано е Не, трка не, за не. нормално, за екзистенција, а и за креација секако. Значи тоа се две работи едно без друго кое што не биваат, нели? Па како што знаеш, јас како самостална уметница обстанувам, Цел не, живот, не, така, да, така. цел живот, не, едино што се уште работам у конзервација. Тоа е Така. најново што ќе дојдам во Стоби од септември, Супер. така да ќе бидам малку на наша територија, ќе бидам во Стоби септември, октомври и ноември ова година. Па супер. Исто на Ова е нова информација, конзервација. нова вест. Да, да. И Добро, така да и тоа значи тој донесува период да некоја се екзистенција. искористиме да договараме некои нови соработки, нови представувања твои кај нас. Може би било супер. Стално сум Супер. отворена. Да, дефинитивно си секогаш расположена и за дискусија и за соработка, така да очекуваме нови твои представувања во Скопје, па и во други градови во Македонија секако. Се надевам. Ти благодарам за оваа исцрпна презентација и разговор вечерва. Се надевам дека допревме доста од прашањата и дискурсите кои што ги зачнуваат твоите концептуални идеи. Секако дека многу остана и недопрени. Се надевам дека овој разговор ќе иницира и идни диалози од страна на публиката која што ќе има можност да го слушне нашиот разговор и твојата презентација. Така да стоиме на располагање, нели, за одговарање на сите нивни прашања и дилеми и секако во очекување на средба во живо наскоро, а тоа е за 2 месеци во септември во Скопје. Благодарам, Ана, и благодарам за поканата и стално ми е драго да бидеме во соработка заедно, како што знаеш. Така да одиме напред. Супер, Елпи. Ти благодарам и ти посакам убава вечер. Им благодарам на Јадро за нашиот разговор, за иницијативата за нашиот разговор и секако за реализацијата и промоцијата на истиот. И најавуваме уште 4 разговори во оваа сезона до крајот на годината, а имињата ќе ви бидат наскоро соопштени. Ве поздравуваме, пријатна вечер. Чао, чао.